Детска џиновска пастремалија денеска подготвија дечињата од Штипската детска градинка Вера Церивири Трена. Во неа се вклучени и, односно е употребено 8 килограми тесто, 6 килограми свинско месо. Се очекува да ја направат со димензии од 80 сантима широка и околу 3 метра долга пастрмалија. На триесетина дечиња ја замесија и обликуваа првата детска џиновска пастрмалија. Убаво е да се прават пастрмалии. И сакам да научам да правам пастрмалии. Се надевам дека, нели, проектот ќе ни биде успешен и дека ќе излезе убава, вкусна детска пастрмалија која што ќе ја пробаат истите. Откако беше подготвена и испечена, малите вредни мајстори го пробаа она што го направија, а нивниот коментар не изостана. Нашата пастрмалија е најдобра од сите. Во чест на манифестацијата Пастрмалијада, дечињата со нивниот музички педагог подготвија уште едно пријатно изненадување. Во знак на традицијата, исто новитет е што оваа година, еве во позадина се слуша, нашиот музички педагог изготви песничка посветена на Пастрмалијата. Песничката посветена на Пастрмалијадата премиерно ќе ја изведат утре во 11 часот на Штипското шеталиште.